за Ванчо Прво, тоа не е културен центар, туку е едно смешно клубче на едни дечки, едни луѓе кои, не сакам лично да навредувам никого, се трудат во животот да најдат место под сонцето во Македонија. Тоа место го најдоа под капата на секретарката на Ванчо Михајлов, Вида Боева. Добро. Обезбедени беа одредени количини левови и се направи што се направи, но тие момчиња воопшто не знаат што прават во моментов против македонско-бугарското пријателство. Обратно, тој клуб е осмислен од структурите кои ја испратија Вида Боева во Рим да го чува Ванчо Михајлов до неговата смрт. Денот кога Ванчо Михајлов починал во Рим, Боева се јавува на Добре Величковски, началникот на македонската УДБА, и јавуваат со зборовите: „Со овој е завршено.“ И таа личност е мајка и творец на клубчето Ванчо Михајлов, инаку кума на господинот Красимир Каракачанов. Тие структури кои Иван Михајлов последните децении го чуваа под будното око и го нарачаа она интервју што сите денес го гледаат од 89-та, 90-та година. Не е јасно кога е точно снимено, пошто се кријат и дел од спомените на Ванчо Михајлов од неговата биографија која лично ја пишува, но реалниот дел не